Здружението на земјоделски производители Агропродукт ќе го спроведува проектот Стоп за миграцијата на земјоделците од рицкопланинските подрачја. Превенирањето на мигрирањето на земјоделците треба да се направи со нивното економско зајакнување преку искористување на средствата од европските фондови, искористување на дополнителните можности на регионот и воведување на органското производство. Агропродукт со активностите од проектот ќе им ги предочи можностите на регионот на земјоделските стопанства и ќе се направат заеднички напори на институциите за подобрување на квалитетот на животот на земјоделците од сите аспекти. Ова треба да го зголеми мотивот кај земјоделците за егзистирање од земјоделство и за останување во родните огништа, кој ќе води до намалена миграција на земјоделците од рицкопланинските подрачја. Буџетот на Цивика Мобилитас за овој проект е речиси 1,4 милиони денари.